Четврточно издание на регионалните вести. Во основното училиште во Тетовско Ново село се уште не започнала наставата. Наставниот кадар бойкотира, а родителите не ги пуштаат децата и оваа учебна година да учат во импровизирани простори и напуштени објекти налик на штали. На место училиште веќе трета година на 180 ученици од Тетовско Ново село. Надлежните им ги нудат овие импровизирани објекти за држање настава. За оваа учебна година им било ветено дека реконструкцијата на училиштето ќе биде завршена и тука ќе продолжат со образовниот процес. Учениците, детскиот жагор секој ден не прашуваат по пат нас, наставниците што сме од село, кога ќе почнеме, кога ќе учиме, каде ќе учиме. Училиштето денеска е затворено. Внатре треба да се завршат одредени градежни активности, па да се пушти во употреба. Родителите и наставниците преку протест во училишниот двор го искажаа револтот од празните ветувања. Заеднички став е дека децата ќе почнат да следат настава само во училиште, а не во стари бараки како досега. Шупите. Може да идете да видите кај учат. И ништа не се зема на одговорност за овие деца. Во крај, значи, нема да дозволиме пак да идат децата да учат тамо, пошто тие се ненормални услови. Не е тоа штала, во напредни земји и шталите имат подобри услови него нашите деца што имеле таму. Директорот на училиштето вели дека градбата се одвивала добро, но пред почетокот на учебната година запрела. 10 дена последни застанаа работите и еве ситуацијата ни е оваа. Министерот за образование Арбер Адеми се надева дека овој месец ќе се пушти во употреба училиштето. Вели дека допрва ќе го разгледа целиот случај и ако има пропусти во изградбата, некој ќе треба да одговара. Откако ќе провериме, ќе видиме во кој статус, во која состојба сме. Ние ќе инсистираме час поскоро тоа да се заврши. Училиштето во Ново село изгоре во пожар пред 2,5 години. По локализирање на истиот, надлежните ветеа дека за една година децата ќе добијат ново училиште. Регионалниот пат Маврово-Никифорово целосно се реконструира. Проектот е вреден 52,5 милиони денари и планирано е да се заврши до крајот на месец октомври. Министерот за транспорт Горан Сугарески и директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов денес беа да извршат увид во градежните работи. На регионалниот патен правец што ги поврзува селата Маврово и Никифорово се изведуваат работи за негова целосна реконструкција. Стариот асфалтен слој на трасата која е долга 6,6 километри е изгребан, а механизацијата веќе врши ново асфалтирање. Проектот кој чини 52,5 милиони денари го реализира јавното предпријатие за државни патишта. Директорот на предпријатието Зоран Китанов и министерот за транспорт и врски Горан Сугарески предпладнево беа на увид на градежните работи. Се наоѓаме од другата страна на Мавровското езеро. Патот Никифорово-Маврово, не треба да кажам колку е стар и колку бил заборен. Се наоѓаме веќе во финалниот дел, каде што за 10-15 дена очекуваме асфалтниот дел тотално да заврши, а до средината на октомври веќе да биде готова и сигнализацијата хоризонтална, вертикална. Така да ова е веќе за нас, така да кажам, завршена работа. Сугарески рече дека со вложување во патната инфраструктура во Мавровско-реканскиот крај ќе се подобрат условите за развој на туризмот и за поквалитетен живот на жителите. Сакам да потенцирам дека сме денес тука на увид на рехабилитација на патот Маврово-Никифорово. Гледаме од оно што ни информираја тука е дека со одличен тек од градежните активности и очекуваме дека до крајот на следниот месец комплетно ќе биде завршен овој пат. Сакам да потенцирам исто така дека во изминатиот период се работеше на патот Ново село Маврово, ќе се работи на делот патот Маврово-Јанови-Маврово, исто така е предвиден и патот до Жировница, да. Министерот информираше дека работите на автопатот Кичево-Охрид се започнати и дека проектот за комплетна реконструкција на патот Гостивар-Кичево е целосно завршен. Во Јажинце денес започна реконструкцијата на локалниот пат во селото со регионалниот пат Тетово-Јажинце. Исто така се реконструираа и тротоарите на делот општинскиот пат Тетово село Требош.
Официјално започна реконструкцијата на локалниот пат во село Јажинце со регионалниот пат Тетово Јажинце. Присуствуваа министерот за локална самоуправа Горан Милевски, директорот на Центарот за развој на Полошкиот плански регион Фатмир Саити, директорот на Бирото за регионален развој Рамиз Реджепи, како и градоначалникот на општина Јегуновце Дарко Блажевски. Сите потенцираа дека патот ќе биде од особено значење за сите жители на регионот. Денеска сме тука за да означиме почеток на изведбени активности. Новој пат кој што е од значење за жителите на село Јажинце, практично станува збор за 370 метри од регионалниот пат до училиштето во село Јажинце и со ова Министерството продолжува, односно ја реализира програмата за оваа година. Вие знаете, пред 10 дена бевме за да означиме завршување на активностите на првата фаза од патот до депонијата, а денеска сме тука Русино, а денеска сме тука да отпочнеме еден нов проект кој што е финансиран од Министерството за локална самоуправа преку Бирото за рамномерен регионален развој, а во избедба на Центарот за Полошкиот плански регион. Значи овој проект е обетен и уште во предизборната кампања со благодарност на министерот и локалната самоуправа во согласност со владата на Република Северна Македонија. Еве од денеска започнуваме со реконструкција на овој пат. Како што кажа министерот, овој пат е некаде околу 370 метри долг, широк 3,5 метри и овој пат од 2000 година не беше направен. Ете, успеавме, издесувавме да овој пат биде реализиран и за граѓаните на село Јажинце и за дечињата кои учат во ова училиште во село Јажинце. Претходната година имаше 3 милиони евра за сите центри, а ова година имаме значи 7 милиони и се надеваме дека идната година ќе имаме дупло 100%, околу 14 милиони евра. Се вршеше реконструкција и изградба и на тротоари на дел од општинскиот пат Тетово село Требош во општина Желино. Свечено се пушти во употреба спортската сала во рамки на основното училиште Реджеп Вока во Шипковица. Денеска имавме чест и задоволство да бидеме во село Шипковица, општина Тетово, каде се пушта во употреба спортската сала, модерна спортска сала со вредност околу 24 милиони денари и како Министерство за образование и наука, како влада на Република Северна Македонија продолжуваме интензивно со подобрување на инфраструктурните образовни услови секаде. Секако дека има добри примери, секако дека има добри големи инвестиции, но се уште имаме работа и сите овие предизвици и проблеми ги адресираме и мислам дека сме на добар пат кон подобрување на образовната инфраструктура на низ целата територија на Република Северна Македонија. Четврта година поред тетовци уживаат во звуците на Джезфест Тетово. Меѓу звучните имиња на изведувачите се и браќата Тавитјан, кои ќе настапат вечерва, а синоќа во Центарот за култура тетовчани со задоволство ги слушаа гостите од Турција Таксим Трио. Полна сала и музика од свирено од врни музичари. Синоќа во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово се отвори четвртото издание на Джез Фест. И годинава се нуди богата програма, која за тетовци ја подготви од Сдруженијето Джезинг, кој е воедно и организатор на фестивалот. Вчера вечер настапи познат бенд од Турција, Таксим Трио, а за вечерва салата е резервирана за маестралните браќа Тавитјан. Влезот за вечерашниот настап е бесплатен. На 13 септември ја имаме од Париз Линда Рукај, која доаѓа со својот бенд, исто така французи, значи од Париз. Четвртата вечера ние со еден гитарист од Косово, Агрон Пени, и тој доаѓа со бенд. Таа вечера ќе биде фламенго. Имаме влезници, 200 денари, и ова е една новост за нашиот фестивал, бидејќи влезниците во четвртата и петтата вечера се со добротворна цел. Имаме една активистка што се занимава со хуманитарна активност и таа ќе организира и ќе менаџира све. Значи, сите карти што ќе се продаваат, таа донација 100% ќе иде за децата кои имаат потреба да им купуваме нешто.
Од организацијата очекуваат голема посетеност. Велат дека на отворањето присуствувале влюбеници во џез музиката од сите градови во земјава, но и гости од Косово и Хрватска. Во рамките на Џез Фест Тетово, тетовецот Глигор Кондовски ги изложи своите фотографии со наслов Џез моменти. Ова е прва негова официјална изложба во земјава. На неговите слики се забележани сценските настапи на минатогодишните изведувачи од Џез Фест Тетово. Џез моменти е наречена збирката на фотографии кои тетовецот Глигор Кондовски ги презентираше пред публиката во рамките на Џез Фест Тетово. Премиерно фотографиите беа поставени во петокот во музичкото училиште Тодор Скаловски, но вчера вечер тетовци имаа можност да ги погледнат и во фоајето на Центарот за култура Илјо Антевски Смок. Јас имам направено околу 90 на фотографии, но тука беа изложени 30 на фотографии. Инаку ова е од подршка на Министерство за култура. Ова се учесници од минатата година и насловот на тоа сакав да кажам дека беше Тетово Џез моменти. Кондовски вели дека е задоволен од посетеноста и интересот на публиката и во текот на наредните вечери од Џез Фест Тетово ќе продолжи да ги лови џез моментите на сцената и да ги овековечи во фотографии. И го правам со цел да мотивирам и други деца да почнат да прават убави и корисни нешта. Сцената и поезијата, сето тоа е дел од мене, тоа е Марија, тоа е тоа што сум јас и доколку би издвоила еден од тие активности, би издвоила еден дел од себе. Јас сум Марија Јанчевска, имам 13 години, учам во основното општинско училиште Димо Хаџи Димов, каде што сум 8, односно 9 оделение, бидејќи 2 оделенија ги земам во една година. Стоам за тоа дека ние на овој свет сме дојдени за да живееме со полна пара и да си поминеме најубаво, а секако да оставиме и печат зад нас за нашето постоење. Во иднина нормално повеќе сакам да се посветам на развојот на моето образование, но една моја желба е да освојам светската сцена, односно да заиграм на Бродвеј или во Холивуд. Би им оставила малку повеќе простор на учениците да ја истакнат својата креативност и сепак можеби малку би го сменила оценувањето, да биде малку пореално. Драги млади, престанете да се давите во политика и пробајте да гледате позитивната страна на животот, трудете се и борете се за тоа што го сакате, бидејќи вашиот труд еден ден сигурно ќе се исплати. Мојата порака до институциите е дека веќе одамна е дојдено крајното време за да ги постават вистинските темели на вистинските вредности. Треба да ги поддржуваат повеќе младите таленти, за да ние младите не бараме алтернативи во странство, туку секако да живееме и твориме во нашата татковина, бидејќи само преку науката и уметноста се гледа сликата на една силна држава. Kad grmi, kada je vjetar, nije to baš, sami ste, nemate, prvi moj komšija tamo 2,5-3 km kod rampe. Najljepše im kad vide svetionik, tu su najsigurniji. A džabe i GPS i džaba svi ti uređali, ali kad oni vide ono svjetlo, kad vide njegove karakteristike, to je to, tu smo, kaže, blizu obale. Tako da on i dalje ima funkciju. A eto, koliko god tu čovjek treba da postoji.
По 100 дена за решетки поради обвиненија за припадност на турска терористичка организација, Мустафа Илмаз се врати кај сопругата, а му беше дозволено да се врати и на работа. Но неговите проблеми не завршија. 6 недели по ослободувањето тој исчезна. Неговата сопруга, Сумеј Илмаз, вели дека тој пред нивниот дом бил грабнат од двајца мажи. Таа стравува дека тој измачуван од соодветни државни служби. Kimler aldığı konusunda etkin ve etkili soruşturmalar yürütülmediği için ben devletin adını kullanan derin devlet denilen kişilerce kaçırıldığını düşünüyorum eşimin. Илмаз е еден од 28 луѓе за кои активисти за правата и законодавци велат дека исчезнале по неуспешниот пуч во јули 2016 година. 25 од нив биле најдени во долг притвор или на некоја планина некаде во Турција, но Илмаз и уште двајца се уште се водат за исчезнати. Таткото на еден од нив, Мустафа Тунч, veli. Gözaltı kararı vardı ama yani gözaltı kararı olan insanlar yakalandığı zaman ifadesi alınır. 3 günde, 5 günde neyse. Daha sonra da yargıya teslim edilir. Bizler 3 hafta oldu. Hala emniyette soruyoruz. Emniyet yakalanmadığını, öyle bir şey olmadığını söylüyor. Активистите велат дека повеќето од нив биле измачувани, додека владата наведува дека има нулта толеранција кон тортурата. 33 годишниот Илмаз беше еден од 6 мажи кои исчезнаа за неколку дена во Анкара, Истанбул, Анталија и северозападната провинција Едрене во февруари годинава. Сите тие беа обвинети за врски со исламистичката организација раководена од американскиот свештеник Фетула Ѓулен, за кого Анкара тврди дека наредил обид за пуч во 2016 година. What has mainly been hampering growth of forests here has been the low temperatures, the coolness of the summers, but we are realizing changes in that because of climate change, because of global warming. Времето денес беше сончево со мала до умерена облачност. Дуваше умерен до засилен ветер од северен правец. Температурите се движеа од 13 до 24 степени. Времето утре ќе биде претежно сончево и ветровито со засилен северен ветер, кој наместа ќе достигнува брзина и над 70 км на час. Температурите ќе се движат од 11 до 26 степени. Тоа беше последната информација во вестите. Останете и натаму со нашата програма. Пријатно!